Еве не во минутите за здравје напоменав на самиот почеток дека денеска 27 јуни е светски ден на микробиомот, орган на 21 век и токму минатата година на истиот овој ден разговаравме со гостинката која што повторно ни е денеска овде да проговориме за многу нешта кои ги откривме поврзани со микробиомот, што тој представува, која е најголема закана за нашиот микробиом, многу повеќе со доктор Билјана Ќурчик, специјалист по микробиологија од Ажибадем. Систина, добро ни дојдовте и денеска. Добро најдов. Вистинско задоволство и честа повторно да бидеме на истиот ден на обележувањето на микробиомот со вас повторно, за да малце некои работи повториме, па некои работи да надоградиме во однос на она што зборувавме минатиот пат, заради тоа што овој ден, одбележувањето на овој ден, во принцип би требало да се користи за подигнување на свеста на стручната и нестручната популација глобално за значењето на микроорганизмите во однос на здравјето и болестите на човекот. Значи нешто со што дефинитивно, експлозивно се занимава стручната литература и голем број на многу сериозни, екстензивни проекти глобално, за да може да се истражи и да се искористи знаењето, за да може да се насочи целото знаење и да се сменат протоколите кон еден вид на персонализирана медицина. Значи, медицината има тенденција да го напушти принципот на она групирање на луѓе во однос на референтни вредности. Ако важи за мене, ако сме исти по годиште, по отприлика тежина и пол, дека треба да важи и за вас. Иста терапија да имаме, значи, тоа тековно треба да се напушти и да се оди кон персонализирана медицина. Значи, правење на профил кој што е врзан со мојот начин на живење, со мојот профил на микробиом и слично, се она што влијае на него и потоа да може да се направи еден вид на интервенција на микробиомот и или на долгорочно да се предизвика менување на микробиом кон одржување на здравјето, или пак ако постои одредена состојба или болест, да се влијае, да се подобри целото, дури и во третман на болести кои што се врзани со пореметување на микробиомот. Така. Еве вака можеби минатата година не следеле гледачите кои што во овој момент, иако не верувам дека има такви, освен оние кои биле оправдано одсутни, да кажеме кратко вовед што представува тој наш микробиом кој што кај секој човек е толку уникатен како што е нашиот отисок од прстот, така, нели, уникатен, да. И зашто се е истиот одговорен? Па микробиом е една заедница на микроорганизми кои што меѓу другото сега се викаат и суперорган, кој што населува одредени површини на човековото тело, значи различни локации, тоа е орален микробиом или микробиом во устната празнина, микробиом кој што живее на цревата, микробиом кој што живее во белите дробови кои што до многу скоро се сметаа за стерилни, микробиом на кожа и микробиом на генитален тракт. Значи тоа се заедници на микроорганизми кои што се совршено организирани, кои што имаат посебен лајфстайл на секој микроорганизам, значи секој си го знае своето место, кои што прават интервенции меѓу себе, меѓу другото прават интеракции со нашите клетки, учествуваат активно во метаболизмот на хранливите материи и се скроз одговорни за имунолошкиот систем, од негово зрење до активација. Сега, истражувањето на микробиомот почнува практично од моментот на зачнувањето на фетусот. Порано се сметало дека бебињата се раѓаат стерилни и дека потоа се населуваат. Сега се знае дека одредени делови на бебето, дури инутеро, значи во матката, за време на бременоста се населуваат со одредени микроорганизми. Исто така, порано се сметало дека генетиката, значи хуманиот геном на нашите клетки е одговорен за тоа како ќе се насели. Сега има многу контрадикторни големи прашалници во однос на тоа, значи не постојат докази дека генотипот на човечката клетка е одговорен за тоа што ќе биде во нашиот состав, туку начинот на раѓање, значи дали спонтано ќе се
роди бебето или пак ќе се роди со царски рез. Ако се роди спонтано ќе повлече од микробиомот на гениталниот тракт на мајката, ако се роди со царски рез ќе повлече од микробиомот на кожата на мајката. Многу е различно, значи тоа е она што е основно практично како база на создавање на таа заедница на микроорганизми. И потоа видот на исхрана во почетокот, во првите месеци на раѓање. Значи дефинитивно предност е за еден стабилен и еден дивергентен по состав микробиом балансиран е доењето. За среќа нашата земја, да, значи доењето, односно со преко мајчино млеко. Бебињата кои што од X причини, значи на почетокот се на вештачка исхрана, се инфериорни во однос на создавањето на еден балансиран здрав микробиом. Таму треба најновите студии кажуваат дека треба да се интервенира на време за и тие да можат да направат една база на еден здрав микробиом кој што потоа ќе ги прати во текот на целиот живот. Така. Значи тоа се оние основи на создавање на микробиом. Сега затоа и во принцип нашиот микробиом е најсличен со оној на мајката. Не е заради генетиката, туку е заради тоа што сме врзани физички во однос на раѓањето и потоа начинот на исхраната. Да. Цел живот. Цел живот основата, пошто сите имаме основа, како италијанска мафија, значи 7 фамилии на бактерии се одговорни за базата на микробиомот, кој што ја создава онаа цврста основа. 2 од нив се главни, со тоа што многу зависи од локацијата. Дури и во цревата, да речеме во тенките црева има едни што се главни, во дебелото црево има други што се главни. Кога станува збор за микробиом во устната празнина, па уште е поинтересно, заради тоа што ќе речеме се е уста и се комуницира, меѓутоа таму има комплетно различни 7 локации каде што доминираат одредени фамилии. Значи секој си го држи своето место како мала во еден град, знаете, да, тоа е. И многу е интересно. Да. Можам само да замислам колку многу посветено работите во вашето здружение, иако е младо ова здружение формирано, но таму сте врвни специјалисти, стручњаци, ентузијасти, луѓе кои што навистина сакате да дојдете до што повеќе сознанија. До какви се сознанија од минатата година до денеска сме дошле? Практично се во однос на значењето на микробиомот е се уште пионерски. Значи, ние се трудиме да ја кренеме свеста, да почнеме да дискутираме меѓу себе. Значи, она што е основно е дека не е мое, затоа што сум ја микробиолог, не е на гинекологот заради тоа што е гинеколог, туку треба да се направи тимска работа, која што меѓу другото треба да се поддржува, затоа се вика и мултидисциплинарно македонско здружение за хуман микробиом. Меѓутоа, таму ни се потребни и други стручњаци, како што се технолози, биолози, ветеринари, земјоделци, хемичари. Значи имате недостиг од кадри. Да, значи дефинитивно почнавме веќе да правиме стручни состаноци и со луѓе кои што не се од медицинската фела, заради тоа што се нешто што е многу комплексно знаење, кое што мора да се издефинира во однос на дефиниција на профили на болести за кои што знаеме дека е одговорен практично пореметувањето на микробиомот, како што е дијабет или како што се алергиски реакции, како што се сега веќе како доказ листа на карциноми, веќе кардиоваскуларни заболувања, понатаму неуролошките пореметувања на однесување. Анксиозност сега веќе се знае дека е директно врзано со присуство на одредени бактерии во дебелото црево или отсуство на одредени бактерии, заради тоа што постои директна оска со хипокампус и дека додавање во групата на бактерии во цревото може да се влијае да особата која што е анксиозна има олеснување во целото однесување. Дека практично, да, вина е на околината, ама околината и сите услови на животот
пореметуваат состав на микробиом, па потоа тој директно буцка во точките кои што се одговорни во мозокот. Да, се сеќавам на оваа дискусија, бев фасцинирана и денеска ме подсетивте повторно од она што и минатиот пат го говоревме, а и од она што јас малку истражував е дека антибиотиците се најголема закана за нашиот микробиом. Споменавте во оној наш непосреден разговор пред да започнеме со разговорот во студио дека ние сме меѓу првите земји во светот која туку така препишува антибиотик, нели? Нашето здружение на микробиолози имаше еден прекрасен состанок каде што подигнувавме свест за фамата која што е врзана со давање на антибиотици како лек за се, значи како зголемување на свест од опасност од мултирезистенција. Она што е алатка која што предизвикува вакво нешто, каде што практично се соочуваме со микроорганизми кои што веќе се резистентни кон сите можни антибиотици кои што се наоѓаат на пазарот, е неконтролирано препишување на антибиотици и злоупотреба на антибиотици. Имаше тогаш представници од фондот кои што кажа фрапантни бројки кои што се трошат на пари кои што се трошат за препишување на антибиотици во примарната здравствена дејност, што е навистина многу страшно и што дефинитивно мора да се искоригира подитно. А како влијание на тоа е нешто што го гледаме директно во лабораторија. Значи, пред короната, значи станува збор за некои 3-4 години, не станува збор за 30 години, и после короната гледаме комплетно различни бактерии кои што учествуваат во составот на нормалната флора. Значи, ако порано сме гледале Clostridium difficile во нормална флора, со дефинитивно пореметување на перисталтиката и чувството и нормалното функционирање во текот на денот до најстрашни инфекции животно загрозувачки, значи со различни практично манифестации, еднашка до 2 пати месечно, сега од 10 копрокултури, тоа го гледаме во 8 присуство на Clostridium difficile. И како тоа е само резултат на злоупотреба на антибиотици. Нешто што е се уште достапно кај нас, каде што може индивидуа да влезе во аптека и да побара антибиотик и да си земе на своја рака, заради тоа што мора да се сменат протоколите каде што сите ќе се договориме дека наод на одредена бактерија не секогаш значи дека треба да се посегне по антибиотик. Антибиотиците имаат свое место и помагаат кога циљано знаеме дека мора да се употребат и дефинитивно се знае дека докторот е оној кој што е одговорен да донесе одлука дали пациентот треба да земе антибиотик или не. И мора да имаме одредени строги критериуми, не заради тоа што пациентот ќе излезе незадоволен и ќе не раскажува по градот дека не бива за ништо пошто не сме му дали антибиотик, туку да објасниме онака како што треба, за да може да се договориме и да ја кренеме свеста зашто антибиотици или некои други не се ни медикаменти, него во било каков облик суплементи, витамини, адаптогени и така натаму, кои што фармацевската индустрија експлозивно ги пласира на пазарот. Како нешто што сигурно ќе ни го реши здравствениот проблем. Да, за жал, ние сме една популација која прво кога има одреден проблем или болка, оди прво во аптека и бара советот моментално кој е на пултот од другата страна и се потпира врз мислењето и препораката на или на комшиски или на друга база. Ретко се обраќаме кај нашиот доктор и ретко ги правиме неопходните испитувања, бидејќи секогаш се одбегнува таа опција. Знаете како фармацевтите, меѓу другото, во средените современи земји се дефинитивно лица кои што се одлично едуцирани, значи и нашите фармацевти се одлично едуцирани да дадат совет доколку бидат прашани. Да. Дури во клинички болници фармацевтот е оној кој што има последен збор во давањето право дали треба да се искористи антибиотик или не. Или на кој начин ќе се даде, и која комбинација, и која доза, и колку време ќе се даде. Значи, оние работи кои што дефинитивно се
од знаењето на фармацевтот. Докторот поставува индикација, фармацевтот е оној кој што потврдува. Дефинитивно и повторно е тимска работа. Ние во нашата болница имаме еден тим за контрола на користење на антибиотици од 4 луѓе и тоа функционира одлично и морам да кажам дека сега веќе после толку години имаме и поддршка од клиничарите кои што само иницијативно пред да помислат да користат антибиотска терапија, дефинитивно се консултираат со нас и мислам дека сме пионери во тоа и дека сме единствената болница која што функционира на овој начин и единствениот начин е да почнеме да разговараме сериозно и да ги гледаме работите не само во моментот, туку и на долги стази, бидејќи ние сме одговорни за создавање на услови во кои што ќе се развиваат следните генерации. А некако малце потфрливме во тоа. Секоја чест. Кажете ми, доктор Ќурчик, што се влијае на балансот на микробиомот и што се случува при дисбиоза, при пореметување на стабилноста на нашиот микробиом? Надворешната средина е онаа која што е најодговорна за овозможување баланс, значи начин на живење. Исхраната е онаа што дефинитивно се потенцира како најважното нешто што влијае врз тоа каков ќе ни биде микробиомот. Ние имаме на овие простори, да речам, среќа, заради тоа што медитеранскиот начин на исхрана или медитеранската диета е онаа која што е потврдена дека поради разноликоста, поради ферментираната храна, поради свежиот зеленчук и овошје, поради користење на доволно животински продукти, поради користење на бадемчиња, лешници и останати работи, е прогласена за најдобриот начин на одржување на здрав и балансиран микробиом. И нашите традиционални начини на исхрана се оние кои што и сега во литературата потврдени како нешто што одлично влијае. Сега современиот начин на живење, брза храна, брз живот, така наречено junk food, се што е синтетичко, многу обработено, полно со хемикали и така натаму и така натаму. Консумирање на цигари, алкохол, кафе претерано и така натаму, сето тоа влијае нашиот микробиом. На дисбиоза. Кога микробиомот балансиран, тој дефинитивно гарантира здравје. Во моментот кога ќе настане поместување во одредена насока, микробиомот станува дефинитивно пореметен и тогаш веќе не се наоѓа во симбиоза со нашиот организам, туку може и почнува да влијае штетно и предизвикува различни прво метаболни пореметувања, понатаму пореметување на имунолошкиот состав и реакции и потоа веќе почнуваат да настануваат одредени состојби и на крај и болест. Како го испитуваме нашиот микробиом? Како можеме да дознаеме и која е првата информација дека нешто не е во ред со нашиот микробиом? Постојат тестови кои што веќе нудат одредување на патерни на патолошки состав на микробиом и на оној кој што е, да речам, под наводници нормален микробиом. Ние во нашата болница единствени нудиме испитување на микробиом на генитален тракт како за почеток. Останатите тестови кои што се за цревен микробиом се уште според нашето мислење пионерски, се комерцијални и мислам дека ќе почекаме малце да се издиференцираат работите заради тоа што сме многу одговорни кон пациентите и сакаме она што ќе го понудиме навистина да има некаков бенефит, заради тоа што кога ќе издадеш резултат, треба да знаеш што со резултатот. Значи, еве, ова е твојот профил на микробиом, но што ќе правиме со тоа? Заради тоа што следното во однос на маркирање на составот на микробиом е интервенција на подобрување на составот на микробиомот, а тоа се веќе различни начини од додавање на живи микроорганизми, додавање на антибиотици за да се издиференцираат различни групи на бактерии и останати микроорганизми како габички
протозои и така натаму во микробиомот. Значи, мора да знаеме целно што сакаме да имаме како информација, зошто, пошто постои многу голема разлика на здрава особа која што сака да знае каков му е составот на суперорганот, или пак на човек кој што има диабет или артериосклероза, па или да речеме депресија или анксиозност, па понатаму алергии, или пак поради одреден состав на микробиом и недостасување на бактерии му давате вакцини, а тој нема антитела. Значи, за тоа се знае дека е одредено од присуство или на одредени бактерии и отсуство на други. Значи, мора да знаеме зашто ни треба да го искористиме биомаркерот на микробиомот и потоа да знаеме што сакаме да направиме како интервенција и кој пат да го земеме за најдобар начин на интервенција. Не станува збор за интервенција за да подобриме сега, туку на долги стази, за да можеме да го искористиме мапирањето како нешто што е корисно. Так. Многу ви благодарам. Времето ни е кратко, но за жал мораме да се преселиме во соседното студио за вести. Верувам дека повторно ќе имаме прилика и што почесто да ја отвараме оваа тема. Посакувам успех на целиот тим и многу поздрав до сите членови на вашето здружение. И убав ден на сите.